Сум горд што сум прилепчанец. Сум горд што имам сограѓани со кои заедно, еден до друг, рамо до рамо, се бориме за слобода. Кога не тепаа нас студентите, мислеа дека со силата на пендрекот ќе не скршат. Но напротив, станавме посилни. Кога ни се закануваа, кога не уценуваа, кога не уплашуваа, мислеа дека ќе се поколебаме, но напротив. Сите ние, граѓанки и граѓани, кои секојдневно маршираме по улиците и се бориме за еднаквост, се бориме за правда, се бориме за слобода, од вас, господо од власта, бараме итно повлекување на одлуката за аболиција на сите оние против кои се води истрага и против кои е покренато обвинение од страна на Специјалното обвинителство. Итна и неотповиклива оставка на Ѓорѓе Иванов од функцијата претседател на Република Македонија. Произнесување на Уставниот суд за уставноста на Специјалното обвинителство. Формирање на специјално одделение во Кривичниот суд, кој ќе биде надлежно за случаите под јурисдикција на СЈО. Итно повлекување на одлуката за избори на 5 јуни. Задолжително вклучување и присуство на независни претставници на граѓанското општество во процесот на решавање на кризата. Процесот на решавање на кризата да се одвива овде, на територијата на Република Македонија. Формирање на преодна влада која до крај ќе ги имплементира итните реформски приоритети од извештајот на Прибе. Се до исполнување на нашите барања, нашата политичка борба останува на улиците, затоа што доколку нема правда, нема да има мир. Нема правда, нема мир! Нема правда, нема мир!